подо поголема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Започна вакцинацијата во Прилеп. Вакционалниот пункт во Прилеп веќе е отворен за масовна имунизација. Тука наш гостин е директорот на болницата Борка Талески, Кети Смилеска. Добар ден, добре најдовте во емисијата. Многу прашања за вас. Добар ден, добро ве најдов и благодарам за поканата и поздрав до граѓаните на овој убав ден кога го отвараме вакционалниот пункт во Прилеп. Веднаш ќе започнам со прашањата, бидејќи ги интересираат граѓаните, кои категории на граѓани се офатени со овој прв бран на вакцинација во вакционалниот пункт во Прилеп и со која вакцина се вакцинираат? Согласно програмата за поставување на пунктови за масовна имунизација во градовите во нашата држава, приоритет има ранливите категории и граѓаните над 60 години. Затоа и во нашиот град првите денови на имунизација се посветени на овие граѓани. Граѓаните над 60 години ги имаме на списоците кои што ги имаме преку мој термин и денес започна имунизација со вакцината на AstraZeneca. Добивме 1000 дози од оваа вакцина кои што се распоредени во термини во 2 дена. Од утре очекуваме да добиеме следни количини на вакцина. Од која вакцина ќе добиеме, се уште не знаеме, но морам да го кажам на кое што често го повторуваме, дека секоја вакцина е добра. Значи, и вакцинацијата ќе се одвива во континуитет, со закажени од мој термин, ќе се одвива во континуитет, нема да има прекин. Да, планот е таков дека овој вакцинален пункт на почеток треба во континуитет да функционира 42 дена. Со интензитет, онака како што ни ги доставуваат списоците на почеток, значи денес имаме 400 термини, утре имаме 600 термини, за да можеме да се адаптираме. Очекувам дека од четврток понатаму ќе имаме и зголемен број на термини кои што ќе ни ги доставуваат преку систем. Веднаш на почетокот да видиме, да ни кажете како работи пунктот за вакцина, од кога до кога и ни кажавте колку граѓани овие денови ќе бидат вакцинирани, но од кога до кога работи пунктот? Денес пунктот треба да започна со работа од 10 часот до 16 часот. Следните денови ќе работи од 8 до 20 часот. Заради оние подготовки кои што ги имавме, да можеме да инсталираме систем, да можат администраторите да се прилагодат, да се најават, затоа беше отпочнувањето со работа од 10 часот. Од утре почнуваме, редовниот термин за работа е од 8 часот, од 20 часот во две смени. Функционираат денес 4 мини пунктови или кабини, како што се ги нарекуваме, со по 2 медицински сестри во тие мини пунктови, во тие кабини, но од утре ќе функционираат и другите мини пунктови кои што ги имаме поставено. Заради тоа што имаме изголемен број на термини и граѓани кои што ги очекуваме да дојдат на вакцинација. Дали имаме доволно медицински персонал кој што извршува имунизацијата, како се одвива имунизацијата организационо, има ли помош од волонтери за да можат да ги насочуваат граѓаните? Мораме да признаеме дека при посетата на новинарските екипи на вистина се одвиваше се во најдобар ред, граѓаните организирано, со ред и дисциплина ја обавуваа вакцината која што траеше само 10 минути, предпоставувам ќе ме одземе едното време. Како се, дали имаме доволно кадар за нешто да се врши? Како се организира сето тоа? Организацијата во поглед на кадарот беше на болницата во Прилеп, значи дека ги ангажиравме докторите од имунизација кои што работат во школска превентива и во детска превентива. Медицинските сестри исто од тој сектор, но и медицинските сестри од болницата, кои што малку да се растеретат од работата во ковид центрите, ги ротиравме и направивме еден добар тим на доктори и медицински сестри. Во припомош на овие тимови се ставија и студентите од медицинскиот факултет во Штип, тука се волонтерите од Црвениот крст,
И на почеток вака впечаток од тебе, може би сум малку нескромна да кажам дека функциниравме на почеток безпрекорно. Еве овој период додека сум овде се надевам дека така и понатаму тече активноста. За да биде сето тоа така организирано, имавме и подготвителни активности, имавме една симулација каде што симулиравме поставување на вакцина и сето тоа ни овозможи денес да бидеме подготвени, да можеме да извршиме ова имунизација. Граѓаните несрпливо дојдоа и пред терминот кој што им беше закажан, пред 10 часот имаше значителна бројка на граѓани кои што очекуваат да бидат вакцинирани. Волонтерите од Црвениот крст ги примаат, значи првиот пункт е на Црвен крст, таму каде што ги запознаваат дека ова вакцина денес е за граѓаните над 60 години, ако го исполнуваат тој критериум, ја подполнуваат согласноста и со согласноста влегуваат во вакциналниот пункт. Следна средба е со докторот кој што ги анкетира, односно прави кратка дијагноза или анамнеза на она што значи нивна здравствена состојба. Тие си кажуваат во каква состојба во моментот се, како се чувствуваат, дали примаат терапија, дали имаат некои хронични болести. Врз основа на информациите кои што ги доставува граѓанинот, докторот носи заклучок дали може да се вакцинира или не. Од системот излегува потврдата во која што е наведен терминот кога ја добил, нормално веќе кога докторот дал заклучок дека може да се вакцинира, асистентот ја вади потврдата и го имаме терминот кога ја примил првата доза. Веднаш тој се упатува во кабината, која што во моментот ги има вакцините за да ги стави на граѓаните, заради тоа што во секоја кабина нема во исто време вакцини, бидејќи имаме одреден рок кога тие треба да се стават. Една кабина има 10 вакцини кои што треба да се стават во рок од 10 минути. И по тој принцип, следните 10 граѓани кои што ќе дојдат, одат во втората кабина, за да се одмори персоналот во првата кабина. Следните 30 одат во трета кабина. На тој принцип е поставувањето на оваа вакцина, AstraZeneca. За другите вакцини имаме друг принцип и друг тајминг на поставување. Сето тоа ќе биде организирано, тоа беше и следното прашање, што треба да знаат граѓаните при пристигнувањето на вакциналниот пункт во Прилеп, каква е поставката. Но, еве, разјаснивме и верувам дека секе се одвива во најдобар ред со единствена цел што повеќе граѓани да се имунизираат, да добиеме на колективна имунизација и да можеме да продолжиме со нашето социјално живење на некој начин. Денеска и градоначалникот апелира на поголема имунизација, претпоставувам дека граѓаните ќе го почитуваат нештото и ќе се овозможи да се имунизираат и граѓаните на Прилеп. Но на што е интересно и што често се поставуваше како прашање, имаме прашање од одредени наши читатели, слушатели, гледачи, кои што ги добивне преку месенџери во порака на нашиот телефон, ќе ви ги поставам и вам, а се однесуваат на следното. Што е со ревакцинирањето на оние граѓани кои првата вакцина ја примиле во друг град? Ќе можат ли тие да се ревакцинираат тука во пунктот во Прилеп? Прашањето е од Драгица, таа вака прашува. Првата вакцина ја прими во Штип, а втората ми е закажена на 28.5. во 12 часот во Штип. Дали може во истиот тој термин да примам вакцина во Прилеп? Вака, да разграничиме. Ние во Прилеп досега имавме еден пункт во здравствениот дом со помал капацитет. И таму во текот на денот се вакцинира од 80 до 100 граѓани. Граѓаните кои што примиле вакцина во нашиот помал, еве така да го наречам, пункт во здравствениот дом и треба да се ревакцинираат, ревакцината ќе ја вршат во здравствениот дом во Прилеп, меѓутоа под услов и првата вакцина да ја добиле во Прилеп. Рековте во здравствениот дом, ќе ве прекинам, во здравствениот дом во Прилеп, значи ли дека ќе работи пунктот во здравствениот дом од Прилеп или потребно е граѓаните да се упатат во вакциналниот пункт во Средното општинско училиште Ѓорѓе Петров? Со воведувањето на пунктот за масовна имунизација во медицинското училиште, во спортската сала, тој пункт во здравствениот дом престанува да функционира. И затоа овие граѓани кои што ја добија првата доза во тој пункт во здравствениот дом, потребно е да се упатат во новиот пункт за масовна имунизација во Средното медицинско училиште Ѓорѓе Петров.
Другиот дел, односно прашањето конкретното, за да дојдам јас до одговорот на ова конкретно прашање, морав ова првин да го апсолвирам. Другиот дел е дека граѓаните кои што се вакцинира во другите градови, втората доза потребно е да ја примат во истиот град каде што ја добили и првата доза. Значи граѓанинот кој што го постави прашањето дека се вакцинирал со прва доза во Штип и втората доза треба да ја добија во Штип. Да, веќе имала закажана термин, името ѝ е Драгица Н. Таа вели дека е закажано на ревакцинацијата, така. Значи е на 28.5. во 12 часот во Штип. Убаво е прашањето дали може во истиот тој термин да прими вакцина во Прилеп, значи не може. Не во Прилеп, таму каде што има закажано термин и каде што била првата доза, таму треба да биде и ревакцинацијата. Тоа значи и за граѓаните кои што ја патуваја во Битола со првата вакцина, во Кавадарци и така натаму, да разјасниме. Так. Мендо Савели, јас закажав за вакцинација на мој термин и матичниот лекар ме информира дека терминот ми е на 4. јуни во Прилеп во 10:15 часот. Имам 58 години, но не сакам да се вакцинирам со AstraZeneca. Дали ќе добиете други вакцини и дали ако го откажам доаѓањето ќе можам повторно да се пријавам? Пак ќе повторам, сите вакцини се добри, но согласно препораките од нашето Министерство за здравство, вакцината која што во моментот ја имаме AstraZeneca е за граѓани над 60 години. Затоа граѓанинот кој што го постави прашањето, кој што има помалку од 60 години, оваа вакцина што имаме сега нема да биде за него, односно и во моментот кога тој има закажано термин, доколку ние имаме друг вид на вакцина која што се одејствува на неговите години, ќе го вакцинираме за да го запазиме терминот. Но ако ја имаме ова вакцина, нема да биде вакциниран и од наша страна ќе биде одложено. Ќе биде одложено додека да добиеме други вакцини кои што се соодветни за неговата возраст. Како сигурно со овој пример се соочуваат и други граѓани, како овие граѓани ќе бидат информирани или повторно со мој термин, со порака, како ќе бидат информирани за да дојдат повторно, бидејќи велиме дека немаме вакцина, само ни се AstraZeneca, карикирам сега, так. Вие како служба велите дека ја немате и дека вие треба мендо да дојдите во некој друг термин. Дали како ќе биде тој информиран? Што треба да чека? Порака треба да чека, информирање од матичниот лекар, каква е постапката? Немаме генерализирано начин како да го информираме или не само овој граѓанин, туку и сите граѓани кои што имаат ваков проблем, но секако они стојат на располагање сите средства за информирање, вклучително и вашето радио. Ќе го искористиме моментот за да ги информираме преку медиумите. Средствата за информирање, така. Секако и термин, она кој што го добил како порака преку мој термин, дополнително ќе добие нова порака. И мислам дека нема да остане некој кој што нема да биде информиран. Ќе настојуваме да го сведиме тоа на минимум. Пропусти, може би... Добро, ова се практични примери, се, да, ама да, бидејќи... да се надеваме дека нема да се доведиме до ситуација, некој граѓанин да не биде информиран и да се го пропушти терминот. Ние, значи, сме на пунктот секојдневно од 8 до 20 часот, така да, ако граѓанинот е во можност, исто така може да му да се обрати, да не најди. Значи може да дојдат граѓаните да се информираат, бидејќи работат еве повеќе служби, така речи информативни, организациони кај што можат граѓаните да доаѓаат. Сега тоа да не се прави некаква гужва, па некои се информираат, а некои се вакцинираат, но во секој случај значи има можност за некаква можност да се информираат благовремено што понатаму. Да, секако дека достапни се службите кои што се наоѓаат на пунктот и сите ја имаат информацијата што треба да им кажат на граѓаните. Сигурно дека ќе го информираат ако се обрати и таму. Ама и нека ги искористи средствата за информирање медиумите. Кога е ревакцинацијата, каква е постапката по тоа, што треба да очекуваат граѓаните? Се разбира, оние кои што ја примиле првата вакцина знаат, но еве овие што треба да се вакцинираат, каква е следната постапка? Добиваат ли веднаш некаква порака за кога е следната ревакцинација на вакциналниот пункт во Прилеп? Паралелно со добивањето на потврдата дека ја примил првата доза, откако ќе се вакцинира на мини пунктот, излегува граѓанинот, се одмора 15 минути и после оди на следниот шалтер или пункт каде што ќе ја добие, односно ќе го добие датумот за следна доза, односно за ревакцина. Таму им го става датумот кога треба да биде ревакциниран. Во потврдата која што ќе си ја има со себе,
Исто така ќе стои? Ќе стои терминот, датумот и часот кога треба да дојде на втора доза на вакцина. Паралелно добиваат и граѓаните порака за втора доза. Значи, преку системот на мој термин и преку порака ќе информираат. На крајот со ревакцинацијата, како завршува, што треба да се направи кога ќе се ревакцинираат и кога ќе заврши имунизацијата? Што добиваат граѓаните, што треба да добиваат? Покрај добиениот имунитет кој што ќе го добијат, сертификат треба да добијат дека завршила имунизацијата. Го добиваат од каде? Од матичниот лекар тоа го добиваат. И може да се носат и потврдата од пунктот што им ја издаваме, но и во систем матичниот лекар ги гледа и тие веќе се подготвени. Јас се вака имам сознанија од наши граѓани кои што веќе ги имаат тие сертификати при себе, пошле се обратиле кај матичниот лекар и веќе им биле подготвени и само си ги подигнале, да. Бидејќи може би ќе му требаат тие сертификати, веќе тоа е летниот одмор и верувам дека ќе сакаат многу граѓани да патуваат надвор од Македонија, па ќе им требаат тие сертификати. Како и да е, Валентина прашува. Сакам да се вакцинирам и се пријавив на мој термин, закажен ми на 31 мај во Прилеп, но при контролата во лабораторија ми рекоа дека имам доволен број на антитела, јас сакам да се вакцинирам, дали може или треба да ја одложам? Сега ова е може би прашање до лекар, но ако можете да ни одговорите, бидејќи контактирате постојано со здравствените работници кои што вршат имунизација, да. Дали ќе може ова прашање да го одговорите? Видете, препораките од имунолозите беа следни. На почеток, кога се воведе вакцинирањето, дека после 3 месеци од прележан ковид е идеалниот период за почеток со имунизација. Но како одминуваше периодот, препораките се менува. Сега има, значи не е ништо официјално, но е препорака која што на лична проценка граѓанинот може да ја почитува или не. Еден месец после прележување на ковид може слободно да се вакцинира. Не е на одмет и веднаш да се вакцинираат, но еве да оставиме простор дека во моментот граѓанинот е со доволен број на антитела, кој што ќе му возможат да се избори доколку се соочи со следна средба со несакана така, со вирусот. Се надевам дека ќе ги имаме и од центарот. Инаку штета нема, така. Тие се препораките. Од центарот за јавно здраве се надевам дека ќе имаме представници, па ќе одговараме на овие прашања, иако и следното е дека, вика, мој пријател се вакцинира во Скопје, не знаејќи дека треба да се одмора, веднаш правеше некакви планинарски активности, имаше ковид, лежеше во болница, што треба да се прави по примањето на вакцина, верувам дека ваквите информации ги добиваат од пунктовите каде што после вакцинирањето и пред вакцинирањето, што и како треба да постапува едно лице што е вакцинирано. Ќе ве замолам да ни ги пренесете информациите, бидејќи ги имате сознанијата. Граѓаните кога ја добиваат вакцината, ги добиваат и препораките како понатаму да се однесуваат и покрај тоа што ова вакцина или било која вакцина нема да предизвика несакан некаков ефект неочекуван, меѓутоа за да може организмот да се избори со она што значи срано тело во неговиот организам, секако дека е потребен одмор. Може би сега не е долгорочно нешто, ама неколку денови потребно е да си дај, што би рекле ние, издишка на организмот, да внимава на храна, да внимава на конзумирање на алкохол, препораките така, тие се актуелни околу конзумирањето на алкохолот. Препораките на лекарите се дека во рок од 2 недели после примање на вакцината не треба да се конзумира алкохол во неограничени количини. Така. Но после неколку денови, еве, ако има повод некаде некој да си одбележи една голтка алкохол, не е на одмет, но да не се претерува. Така, така, вели дека после примањето на вакцината, вика, имаше ковид, лежеше на болница. Како и да е. Мене ми е прашањето дали ако има некакви симптоми, треба да се обратат до вакциналниот пункт или пак треба да се обратат до матичниот лекар. Каде треба да се обратат граѓаните после примањето на вакцина, ако се случи некакви симптоми кои што се несакани или не се во праксата применливи, како што... Видете, во зависност од тежината на симптомите, проценката ќе се направат. Ако се благи симптоми, матичниот лекар доволно да го консултираат. Но ако имаме потешка форма на поствакцинален симптом,
добро е да се упатат и кај специјалисти, кои што ја третира таа област, кај интернистите, кај инфектолозите, добро е да се упатат. Не сме имале до сега такво искуство во градов од оние граѓани кои што го имунизиравме во пунктот во здравствениот дом. Вакциниравме 2200 граѓани на тој пункт. Немавме такво искуство со тешки симптоми граѓани. Се случувало ете да во меѓувреме во тој период од прва до втора доза да се заразат граѓани. Не можам точно да дефинирам како резултат на што било тоа. Дали недоволна внимателност, сме се опуштиле, си мислиме дека ете сега сум вакциниран и вирусот нема да ме стрефи мене. Не можам да дефинирам зошто се случува такви појави. Но тешки симптоми после вакцина не сме имали од овие 2200 граѓани. Ќе остане прашањето повторно за имунолозите или па за детекторите од Центарот за јавно здравје поврзани со тоа дали треба имаш и прашање поврзани дали треба повторно да носиме маска и така натаму, но тоа нема сега вас да ви го поставам како прашање. Мене ме интересира, сметате ли дека со ова имунизација дека во прилеп и создавањето на пунктот за имунизација ќе придонесе до намалување на бројот на заразени, каква состојбата, како се движи сега со оглед на тоа што веќе навистина започна имунизацијата, прилепчени патува и во Кавадарци, во Битола и во Штип, како што и ни пишува нашите сограѓани. Така. Какви се во вашите впечатоци со знанија? Целиот свет работи на тоа да се постигне таков колективен имунитет. Ние како дел од мозаикот на светот секако дека се надеваме на колективен имунитет кој што ќе ни овозможи да се справиме во борбата со COVID-19. Бројките беа такви какви што беа во прилеп и ни даваа за право да се надеваме дека ние веќе и во март сме имале некаков колективен имунитет. Но состојбата реалноста не беше таква. Пикот беше најголем во април и повторно во прилеп имавме голем број на заразени. Значи, не можеме да се водиме само на предпоставките и на очекувањата. Мора да се надеваме на голем број на имунизирани граѓани, на интерес од страна на граѓаните за вакцинирање. Да го тргнеме настрана отпорот кон вакцинирањето, затоа што тоа само не води до некоја заблуда дека ете, јас имам имунитет стекнато, сите околу мене беа поминати со COVID, така да јас нема да бидам сега заразен. Тоа се потврди дека не е точно и во третиот бран се соочивме со можеби неочекувана бројка на новозаразени во Прилеп. Шпекулиравме со податоци дека ние во есенскиот бран имавме постигнато некаде 40-50% имунитет колективен во градот, ама видовме дека не е така. И затоа не треба да се подпираме на такви предпоставки. Потребно е да го искористиме она која што науката ни го овозможила. Вакцината во овој момент е единствениот излез од оваа пандемија. Бесплатна е и така да, може да се вакцинираат граѓаните. Во контекст на ова што сега го кажувавте, колку сега имаме болни кои се лекуваат во модуларната болница, во општата болница, се отстранија ли ковид центрите или пак се уште имаме ковид центри во болницата Борка Талевски Прилеп, каква е состојбата? Во објектот каде што се наоѓаат интернат одделение, хирушкото, ортопедското, гинекологија, детското, невропсихијатриски одел, каде што е, немаме COVID одел сега. Остана одделот на интерното одделение кое што третира пост-COVID пациенти, значи негативни пациенти, меѓутоа со продолжени симптоми. Тие се негативни на вирусот, но се уште ги чувствуваат последиците од она што го сразило во нивниот организам што лоши последици кои што оставил вирусот. Поприлично голем број на пациенти во овој трет бран имавме со такви последици и моравме да водиме сметка за тие пациенти заради тоа што не можевме да ги ставиме во инфективно одделение каде што се позитивните, исто така не можеме да ги спратиме и дома. И потребно беше еден таков оддел да го организираме за таквите пациенти и во интерното одделение. COVID одделот, кој што беше за COVID позитивни пациенти, сега е за негативни пациенти, но со пост-COVID симптоми. Одделението на УВО Нос и Грло се уште не е ставено во нормална функција на, за пациентите кои што имаат потреба, потреба од УВО Нос и Грло, проблеми кои што имаат. Од причини што сме внимателни, за да не ни се случи да го ставиме во нормална употреба, после пак да го активираме како COVID центар.
две недели оставаме простор да видиме како ќе се одвиваат активностите и како бројките ќе ни налагаат. Остануваат пациенти само во инфективното одделение и во модуларната болница. А таа бројка е многу мала. 10 пациенти имаме хоспитализирани, кои што, еве, сега за жал морам да признам дека еден подолг временски период ни се во континуитет истите пациенти со потешка клиничка слика. Се надеваме кога ќе настапи нивното излекување и да немаме повеќе. Да немаме повеќе. Дај Боже. Еве, да имавме вчера позитивни во прилеп. Да се надеваме дека нема да имаме и понатаму, но подготвени сме за не дај Боже, што би се рекло. Така. Рековте уште за крај, бидејќи тоа го спомнавме на почеток, но сакам да го потенцираме, рековте дека пунктот за имунизација во Прилеп ќе биде отворен 42 дена. Зошто? Има одредена динамика на функционирање на тие пунктови во секој град, за да биде нормално и исплатлива таа организација таму која што се спроведува. Планот е тие пунктови кои што започна во првата фаза, во рокот тие 42 дена да можат да имунизираат граѓани во првите 3 недели и во следните 3 недели да оди втората доза. По завршувањето со работа на тие пунктови, овде кај нас почнува втора доза на имунизација. Овие 3 недели паралелно оди кај нас имунизација прва доза, во другите пунктови оди ревакцинација. Да. Кога кај нив ќе заврши, кај нас продолжува ревакцинацијата. И тоа е доволна така бројка. Така има одредена динамика на функционирање на овие пунктови. Сега со она количина која што ја очекуваме како држава да ги добиеме на количина на вакцини, овие денови, 42 дена за функционирање на пунктот е доволна. Се понатаму што ќе остане како интерес од страна на граѓаните, нормално дека ќе продолжи имунизирањето, но и добивањето на вакцини во државата, секако зависи од она кое што го имаме како значи, тој пункт ќе биде затворен во случајот и може би ќе се пренасочи вакцинирањето во некој друг, на друг возрастениот дом, како што беше? Не можам нова конкретно да ви одговорам, заради тоа што месец и пол е во прашање, не можеме да предвидиме. Може би, и дај Боже да е така, да добиеме во овој период во државата поголема количина на вакцини, кои што ќе ги дистрибуираат во овие пунктови, па ќе покриеме се што значи интерес од страна на граѓаните. Да видиме како ќе се одвива, да оставиме простор. И колку очекувате од граѓаните на Прилеп да бидат имунизирани, колка процентно граѓаните очекувате ли интерес поред ова што денес, па и утре, во текот на утрешниот ден, ќе се пријавува за имунизација? Знаете како, кога почна да работи тој малиот пункт за имунизација во Министерството, согласно податокот што го добивале преку вакцинација.мк, немаше доволен број на пријавени, но тоа не ја представуваше реалната слика. Може би нема сите пристап до сајтот каде што се пријавуваа. Кога почна пријавувањето и преку матичните, контактите кои што ги имавме ние секојдневните, граѓаните интензивно бараа да бидат имунизирани. И мислам дека таа бројка на почеток е навистина не само нереална, туку е многу зголемена. Сега во моментов не можам да ви кажам колку процент од граѓаните се пријавиле на вакцинација.мк или преку мој термин колку имаме добиено, но очекувам дека голем процент, еве, да речам 60% од граѓаните, мислам дека ќе бидат имунизирани. Кети Смилевска, благодарам што ни бевте гостин во емисијата Одговорност и одговори. Се надевам дека дадов не голем број на одговори, а верувам дека вашата одговорност е навистина голема кога станува збор за имунизацијата на населението, бидејќи сега пак и јавната здравствена установа Обшта болница Борка Талески Прилеп има и пошироки своји ингеренции, бидејќи под негова капа е и здравствениот дом Прилеп. Так. Така да ви посакувам успешна имунизација и на сите граѓани им посакувам здравје и на здравје нека им е вакцината, но ние што денес ја примија вакцината. Ви благодарам за поканата и за пријатниот разговор. И ви благодарам за терминологијата за одговорноста. Сите ја имаме, вклучително и граѓаните, и апелирам да бидеме одговорни пред се за собственото здравје, за граѓани, за здравјето на нашите најблиски и за здравјето на сите граѓани. Ви благодарам. Како до поголема обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.